Почитувани гледачи, добар ден. После празниците ние се враќаме во нормален режим со емисијата Очи во очи, а додека ние одмаравме за време на продолжениот викенд, Скопје се спремаше за уште еден важен политички настан, овој пат регионален. Еве, имавме честа повторно да бидеме домакини на еден таков настан, кај што се зборуваше конкретно за планот за раст. Овој план не е нов, беше донесен од страна Европската комисија во ноември минатата година, но на овој самит се елаборираше повеќе за тоа што всушност означува овој план и што тоа значи за нашиот дел од Европа, односно Западен Балкан. Ние ќе се осврнеме повеќе на тие пораки кои што ни беа упатени, може би беа кажани со така пријатен и фин дипломатски тон, но очигледно е дека токму тие пораки ќе ја диктираат иднината на Западен Балкан во овие догледни години. Нееднократно беше кажано дека токму овој план за раст на Европската Унија не е како никој друг план досега, односно е поразличен од преходните понуди на Унијата кон Западен Балкан. Ние ќе зборуваме за тоа зошто токму оваа понуда е поразлична. Што очекува Европската Унија од земјите на Западен Балкан овој пат? Условно кажано, на каков начин ќе работи Унијата со нас од сега па натаму? Како што се потенцираше, ќе се тестираат зрелоста и сериозноста на секоја од државите, ќе се тестира политичката и институционалната волја за реални, конкретни и опипливи реформи и промени, како на политичко ниво, така и на економско, но и на социјално. Но тука, секако, за нас и за Србија беше потенцирана граѓанската визија за движење кон Европа или нешто сосема друго, како што тие кажа. Кои се овие нови, кој е овој нов пристап или кои се овие нови услови кои што Европската Унија ќе ги бара од нас? Еве, како што О'Брајан кажа, никогаш не сте биле поблиску до ЕУ, со малку работа може да ги направиме работите подобри, ајде да ја завршиме практичната работа. Како Македонија ќе ја завршува оваа практична работа? Еве, веќе ги имаме критиките на холандскиот амбасадор Коп, на американската амбасадорка Агелер за корупцијата, за притисоците, што кај нас треба радикално и веќе ултра брзо треба да се смени, независно од тоа која политичка партија ќе биде на власт, бидејќи со овој план се концептуализира некоја брза интеграција на Западен Балкан до 2027-та, односно реформите треба веќе да бидат видливи до тогаш, но со цел до 2030-та веќе да бидеме целосно интегрирани во Европската Унија. За овие имплицитни пораки, кажани меѓу редови, ќе разговараме денеска. Се надевам дека веќе го имаме и првиот гледач на линија. Добар ден. Добар ден. Повелете. Видете, овој самит е продолжна рака на оваа политика што се води за Македонија да е снема. Тоа е зацртано да е снема Македонија. Три имаме досега договори еднострани. Првиот договор едностран, Лјупчо го потпише Ѓурѓиевски, им каже на бугарите, ви подпишувам дека ние не се противиме, ништо не бараме, што сакате, то барајте, ќе ви прифатиме. Овој преспански договор, ја не го викам преспански, него едностран договор, исто на нив им подпишавме. Што сакате вие, то ние ќе правиме, ќе ве слушаме, ќе бришиме, ќе копаме, ќе корниме, вие немајте гајде. Францускиот исто, се се отишле таму, се се и вчешла се она. Целата работа е Македонија да ја снима. Зашто? Македонија во времето била на три дела поделена. Е сега се плаша да не се внеша Србија да го побара делот. Да стани пак на три дела. Еми, сега шо прат? Бугарска Македонија и Грчка Македонија да биде. То целата работа е таа. Неслучајно албанци отидо во Америка сега пред самитов. То со се е скроено. Се е направено уште, не знам, един уште на искра има,
овие две македончи, ако се обединат, да изгласат да станат едно, да си е направат државава, може да ја спасат. А вака, ако се јадат на изборите и СДС и ВМРО, отидовне со здравие. То крајот ни е. И не можам јас да ги разберам луѓево. Држава убава да си живееме овде кај се оно се спотиме, се јадат, ќе се изедат. Па како не се најде некој надпаметен од сиве овие, непаметен, надпаметен. Благодарам за вашиот искажан став, за тоа дали Македонија ќе снима или не, тоа е сепак дискутабилно, но тоа што беше потенцирано е дека од сега па натаму многу работи ќе треба да функционираат на поинаков начин. Ќе зборуваме во текот на емисијата за некои забелешки на албанскиот премиер Рама, за тоа за различностите, но и за прашањето поставено до О'Брајан за новоста дека постои нон-пејпер ка албанските партии. Добар ден за наредниот гледач. Добар ден. Повелете. Па вака. Дали вие слушате она белгијанката колку пари понуди за Украина за да се војува? 500 милиарди. Дали тоа е така излапавена во нејните предрасуди да војуваме ние кои го зборуваме овој јазик? Па еве јас да кажам, го зборувам македонскиот по-добро од било кој македонец, така? А вие, Арива Рамос, ве замолувам, како водител, кој ви ги режира овие програми? Дали имате некако конкретно прашање или загриженост за начинот на емисијата, или за македонскиот јазик? Ние имаме решение, вие немате решение, не сакате да не слушате. Повелете, имате... Еве, имам... Мислам дека немате повеќе време или бевте исклучени од мрежа. Доколку имате некоја конкретна критика, може да се обратите на телефонските броеви на редакцијата, имам, мислам дека, имейлови. Во текот на емисијата Очи во очи ќе зборуваме за конкретно темите што се пред нас денеска, а оваа тема е навистина важна. Добар ден за наредниот гледач. Добар ден и убав ден. Убав ден и на вас. Повелете. Да ви кажам, овој пристап на ју кон Западен Балкан, знаете, мене ми е како директно нејна страна. Значи, Западен Балкан, тоа е повеќе за Косово и Албанија. Затоа што видите го вие економскиот раст на Косово и Албанија, каде е сега, каде сме ние. А каде бевме, а каде се они. Значи, овека нешто тенденциозно се прави да се помогне, зборам за Косово и овако и Албанија, а ние сме уназадени во секој случај. И сега вие како сакате да идете во Европска Унија, кога они ви отварат вас Западен Балкан? Јас дека нема никаква логика. Значи, и идеме во Европска Унија, они ова го направија нарочно, да биде, ете, ајде сега, као ние не икеме. И ние не дека не икеме народот, не ике владата. Затоа што им дадоа услови, направите тоа, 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 они не прават ништо од тие услови, значи ни почнале нешто да направат што им е кажано, и сега удри кој народот е крив, опозиција е крива. Знаете, нападот е најдобра одбрана. Те си напаѓате, супер, и вие си браните. Дјута, за жал, ние народот сме малку сега поедуцирани, него порану, затоа што така да ние не веруваме на ова што се прави. Сега со честни исклучоци и нормално не зборам во име на целиот народ, затоа што целиот народ не мора да биде едномисленик, нормално дека се разликуваме. Меѓутоа, сакам да кажам дека има луѓе што не веруваат од народот и знаат и се многу полупатени се. И мене да ви кажам, јас не можам да сватам со таков економски раст да идат оние да бие дугеме ние надат. Ја не знам што, од каде им е електрична енергија, од каде им е да не набројуваме еден куп работи, да оттргнат толку да идат економски пред нас многу, а ние да останеме. Па видите што се случува, јас читам и слушам, нека искочи некој нека каже дали е точно или не. Значи, пензии взимат од Косово, од Македонија. Не знам, лекови овде кај идат натаму. Не знам, лечење. Еве 19 милиони евра што ги снема од ова, Фондот за здравство, господин... Благодарам за вашето јавување. Европската Унија потенцираше и досега многу пати дека Западен Балкан го гледаат како едно цело, односно интеграцијата на една држава
не е возможна без напредок во незината соседна држава, бидејќи еве ние сме така поврзани едни со други, но секако дека за некои земји еве важат и посебни услови, како на пример за Србија и Косово. Но тоа што еве на овој самит се зборуваше дека секој од лидерите, независно од тоа од кој од шесте земји на Западен Балкан доаѓа, ја препознава и согледува важноста од напредувањето, но и се подготвени да ги превземат политичките ризици. Сега за секоја држава тоа значи нешто друго. Еве од што се состои тој политички ризик кај нас за Вучич и неговата изјава дека за Србија тој ризик е многу поголем, веќе знаеме за што станува збор, но еве конкретно кај нас кои се тие политички ризици кои би можеле да ги сносат партиите. Добар ден за наредниот гледач. Дали имаме гледач на линија? Ало? Да, ве слушам, да. Повелете. Добар ден, Афродит. Добар ден и на вас. Видите сега. Македонија нема да ја снема. А проблемот е во тоа што Македонија ќе биде исламистичка држава. Нема да биде повеќе православна. На тоа се иде. Да не бидам погрешно сватен. А тоа 2030 дека ќе влезете во Европа, тоа ќе биде на 32-ри, може си забележите во календар. Сети овие фолови што ви ги дава Европската Унија, без разлика дали сум во Европска Унија или не, еве ја ви кажам реално, вие никад нема да влезете во Европа. Ни Косово, ни Албанија. Еве ви кажувам да си знаете, запишете си. Слободно си запишете дека нема да влезете во ЕУ. Друго, а зошто вие? И вие не спајате во нашата група? Па не, ја имам европско државјанство, така да не ми интересира веќе за Македонија, тамо се изнастрада со тој буклук народ, што викат, значи некем да се замарам со таков народ. Друго, македончето еден со друг си ги вади очите, затоа до тоа дередже стигна. Затоа што веќе нема ни деца да се раѓат како што треба. Нема патриоти деца. 12 години, 15, 22 години, пуштил брада, војска не оди. Што сакате од тоа? Не му сиде војска. Не бива држава без војска. Ние како националност веќе испаривме како вода врела. Значи не бива. Не бива од нас народ. Ние све знаеме, а уствари ништо не знаеме ко народ. И затоа ќе се распрскаме ни светот и Македонија ќе биде исламистичка држава. Рамковна. Толку имам да кажам, бидете ми поздравени. Пријатно. Поздрав и до вас. Сепак, еве, иако не се сметате за дел од нашата група, ви благодарам што сте јавивте и го споделивте своето мислење. Добар ден за наредниот гледач. Добар ден, Афродита. Добар ден. Па вака сега, ја не би сум се сложил дека мој пристав не е окон Западен Бар. А, например, ја се сечавам кога Меркел го прати привел дека да среди некој работ. И тогаш викат на некој лов пристап, ете си среди, ама се остана под стар. Е сега за мене, знаеш што би било нов пристап во него? Они тука да се инфлираат. Политички е трите партии да не постојат, и економски, и судови, све под нивна закрила. Закрила да биде. А ова да се опее на овие три партии, се гледа дека ништо не правиме. Дека народот пати. И нешто би го замолил, а некако да објавите, е ова мене што ме интересира и на сите граѓани ги интересира. Овие три партии, колку имаат вработено во јавниот сектор? Ја како се знамен на голема бројка 300.000. И тоа ни ги држи. Сите криминали тоа ги држат. Ете, тега ОЈСП го гледаме тој криминал. Што е? Го гледам. Јас сум работел у таква фирма, па знам како. Знаете како? Таква фирма сум работел. Кај што сите партии си работени. Ја пети у тена, господја беше. Е, не можеш ништо да направиш, буквално. Која партија на вас да е, у сите три партии држат. Овако, идемо. Кога сум работал за која партија на вас да е, другата опција врши.
И све така се биде. И у такво време живеем. Не знам, ама не иде држава. Благодарам за вашето јавување. Она што е клучно во овој план за раст, дека тоа внимателно и одблиску ќе се следат реформите, односно резултатите во тие реформи. Оваа понуда од ЕУ, меѓу останатото, предвидува помош за државите од регионот од 6 милиарди евра за периодот до 2027. Од нив 2 милиарди ќе се неповратна помош, а 4 милиарди евра ќе бидат во поволни кредити. Но оваа помош ќе биде исплатена, односно е условена со тоа да се видат конкретни резултати во тие реформи кои што треба да се спроведат. Еве, Урсула фон дер Лејен, кога го презентираше овој план, изјави дека, повторно, реформите се услов. Ако се спроведат реформите, тогаш доаѓаат и средствата. Јасно ни е дека за реформите е потребно време, но ако ништо не се направи, ако не се спроведат реформи, средствата ќе се префрлат во другите земји од Западен Балкан, што постигнуваат резултати. Ова е потик за сите да работат, да напредуваат и да ги искористат економските можности. Дали сметате дека ова е добар потик за земјите, дека ако ние не работиме доволно добро, нашиот сосед работи, средствата ќе отидат кај него? А бидејќи досега сме биле корисници на значителна финансиска помош, зошто досега тоа не било така? Добар ден за наредниот гледач. Ало, добар ден. Повелете. Поздрав до вас. Благодарам. И сакам да кажам однос на темата. Значи, со претходниот потполно до некаде се сложувам, али тој пред него што беше господинот кој каза дека има европски пасош, ја напаѓа Македонија и фактички граѓаните на Македонија, дека нека си очува пасош од него бугарски, нас не ми треба кој живееме во Македонија бугарски пасоши да бидат европски, ние сакаме македонски кои ќе бидат европски, треба да му биде јасно. А во секој една држава денеска Вучич изјави од 350.000 во Србија има донесено, пошто немат работна рака, 200.000 од надвор. Значи може и кај нас да се деси, тоа никој не е против. Ама треба да бидат свесни, реко, поединци дека Македонија, дали пред да Македонија после сите републики кои се поделија, нормално сите си успеа на своја страна кој во Европска унија да влезат и да се спасат од војни и во војни. Така да Македонија, ние многу добро знаеме како беа, значи од сите страни беше висана од една страна или Рида, треба да им биде јасно. Од другата страна Караджаферис, од третата страна беше Каракачано, од четвртата Манастирот. Значи, сервисани од сите страни, од кој Македонија да не постои? Не, господо, Македонија постоела, постои, ќе постои. И се гордееме што сме македонци и сите националности кои овде живеат средишки и братски и треба така да живеат. Со тоа што Америка подршка даде и кажа јасно, бускајне Македонија нема. Со успехот на Македонија, значи со преспанскиот договор што спомна господинот, Македонија влезе во НАТО и загарантирана е за однадвор со било каков напад да било кој да покуша према државата. Треба да се гордееме што имаме држава безбедна и се ја се бориме, значи да ги исполниме задачите од Европската унија да дојдеме до тие пари. Ако ги исполниме, нормално тие. Благодарам на вашето јавување за постоењето на Македонија. Се зборуваше во контекст на тоа дали ќе остане на европскиот пат, дури, односно и после изборите. Секако тоа е главниот фокус, како што потенцира, што и да се случи. Еве, која е граѓанската визија за еднината на Македонија, во кој правец ќе се движи? Добар ден за наредниот гледач. Добар ден и поздрав до екипата. Благодарим. Бабака, ова, дали ќе останеме на европскиот пат? Ние сме на европскиот пат, одамна трасирани, по асфалтна или железничка или воздушна линија, ние сме во Европа. А тоа, дали некој сака, како шибицарите, каде е топчето, тоа е друга работа. Се извинувам вака, што ги навредувам и тие треба да заработат пари. Ако работиме, ние работиме сите и предоносуваме овде.
и немој да го залажувате и вие преку медиумите народот дека не работи и дека овие ќе дојдат, ќе ни дадат пари. Тие взимат од нас пари. Храна. Други работи што производуваме. На Грнана, рудните богатства. Ајде, ќе ги ископаме. И утре, дали ќе има земјотреси, пропагиње на земјиште и така натаму, тоа не ги интересира ни. Тие се подалеко. Секој мисли дека ако островот Нивен е подалеко од другиот остров, па удри на тој остров. И тоа е така исто како сега темава е поставена, е ви 6 милиарди, а на кого? Што работам јас? Што произведувам? Или Србија, што работи и произведува? Па имаш држави кои не произведуваат ништо, а живеат како лој во бубрек. И времето ќе ми истече, но да ми го дадете телефончето на вашата редакција да се јавам, зашто кога викав мобилно биро, кога викав ова ќе направиме, друго ќе направиме, не закавте. Се исмејуваше и исто да го поздравиш многу, да му го дадеш мојот број. Еве го мојот број, 078. Можете да го оставите во редакцијата, сепак, нели, ако го кажете јавно, може да добиете и непосакувани повици. Нашите контактни броеви може да ги најдете на веб страната на Телевизија 24. Ние одиме со краток блок на реклами, ви останете со нас. Ние сме одличен пар. Кога болката ке настапи, Blockmax Duo е тука за нас. Blockmax Duo е ефикасен при главоболка, забоболка, мигренозна болка, болка во грбот, ревматска и мускулна болка, болка при помали артритични состојби, ублажување на симптомите на настинка и грип. Двојно дејство до целта. Со Blockmax Duo од Алкалоид. Пред употреба, внимателно да се прочита упатството. За индикациите, ризикот од употребата и за несаканите дејства на лекот, обратете се кај вашиот лекар или фармацевт. Брз и стабилен оптички интернет. Комуникација сигурна. Обврски навреме завршени. Слободно време неограничено. Телекабел, твојот најдобар пријател. ТВ24 апликација. Стигни до информацијата со само еден допир. Најбрз пат до најновите случувања. Клучи се. Светска содржина, а локално влијание. Отклучи го светот на информациите. Твој свет, наша апликација. Продолжуваме со емисијата Очи во очи, зборуваме за ново понудениот план на Европската Унија за раст на Западниот Балкан. Овој план се заснова на 4 столба. Веројатно дека веќе многу од клучните точки ви се познати, бидејќи тоа е нешто што веќе со години го зборуваме, но овој пат исто така се зборува за поголема интеграција, односно економска интеграција на Западен Балкан со единствен пазар под услов, нели, сите земји да се согласат со правилата на единствениот пазар, да се отворат соодветни сектори и области за сите соседи во исто време. Исто така се предложени приоритетни активности, односно слободно движење на стоки, слободно движење на услуги и работници, пристап до единствената европска платежна област, олеснувањето на патниот превоз, интеграција и декарбонизација на енергетските пазари, единствен дигитален пазар, интеграција во индустријските синџери на снабдување. Значи, веќе ова е со иницијативата Отворен Балкан на до некој еве степен ни е познато за тоа што значи за нас економска конвергенција, интеграција во Европската Унија, но тука исто така се зборува и за зголемување на финансиската помош, инструментот за реформи и раст за Западен Балкан, кој што веќе споминавме, ќе биде во вредност од 6 милиарди евра, од кои 4 ќе бидат како поволни кредити, останатите 2 ќе бидат силно условени од тоа какви резултати и реформи покажуваат земјите и доколку некоја земја заостанува во тие реформи, тие средства ќе одат од друга земја. Па еве зборуваме за овој нов пристап на Европската Унија кон нас, дали веќе зборуваат и на некој построг тон со нас, односно очекуваат за нивните пари веќе да покажуваме сериозни резултати, сериозна зрелост,
дека имаме политичка и граѓанска волја да останеме на тој европски пат и еве до 2030-та да бидеме веќе целосно интегрирани. Добар ден за наредниот гледач. Добар ден. Поведе. Благодарам. Па, ова не дека е нов пристап, баш нов. Ова е само казано, како што рековте вие, на поотворен начин, со вистински зборови, за да може и обичниот човек да разбере. Впрочем, подолг период Европа нас не нуди помош. И бара од нас готови проекти, програми да понудиме, за да може да ги користиме европските средства. Кои повратни, кои неповратни. Меѓутоа, ние, нашите институции не работат. Ние како држава, како народ, ние сакаме некој да не лаже. Ние прифаќаме лага. Затоа и вака се однесуваме, што се јавуваме по медиуми. Не сега ќе ни дадат лижавче. А што сакаме, веднаш чоколада? Па треба нешто да изработиме. Така пропадна проектот, нели, за колекторот во Скопје, за прочистување на водите во Вардар. И многу други, многу други. Негде не беа ни почнати проекти да се прават. И парите беа вратени пропадна. Значи, ова ни е веќе кажано многу пати. Треба да знаеме дека мора да сработиме за да добиеме. И повеќе да немаме уста да кажеме дека Европа не лаже. Всушност, ние сами си се лажеме. Со тоа што нашите вработени во македонските институции не сака да работи. Затоа што некој ги лаже. Немој да верувате. Впрочем, нас не бевме ни лажани за референдум. Немој да излегувате. Немој да, за попис исто, немој да излегувате. Па некојаш и за избори. Немој да излегувате. Тоа е масло на Европа, тоа е масло на Америка. Они ве лажат. Ние треба сами да се оформиме во што ќе веруваме и да знаеме кој не лаже. А не да чекаме партиите да ни кажат какво да биде нашето размислување. Јас го оправувам до негде господинот Димитар, што рече европски граѓани. Мислам дека холандски или белгиски пасош има. Тој е револтиран од институциите во нашава држава, мислам дека е штипјанец. И затоа така се однесува. Човекот нема доверба во ниједна институција во Македонија. Нашите... Имате се уште време, дали сте на линија? Јас се извинувам, мислам дека сепак времето истече. Благодарам за вашето јавување. Да, условно кажано дали ова нов пристап или не, но сепак мораме да земеме во предвид дека и ЕУСАД се моментално во политички и економски нестабилен момент и тие се во период на избори. Доколку се смени политичката волја во Брисел и Вашингтон, може би ќе се смени и тонот уште повеќе со кој што тие ќе зборуваат со нас кон крајот на 2027-та, кога веќе ќе треба да се приложат сметки за тоа што било и извешти за тоа што било направено. Еве, па затоа велиме со други зборови, дали ова не е последниот воз за Европа, бидејќи конкретно кажуваат што секе се тестира кај нас, односно зрелоста и стабилноста. Еве, што за вас значи тоа да се биде една зрела и стабилна и сериозна држава, почнувајќи секако од институциите, бидејќи многу од реформите и промените за кои што сме добиле финансирање од Европската Унија, останале малтене и невидливи за граѓаните, односно ние не сме имале никаков конкретен придонес, а сепак сме го приложиле тоа како успешно имплементиран или завршен проект. Па еве, зборуваме за тоа што се кај нас ке треба да се смени, но и бидејќи се зборува и за социјална конвергенција, односно што ке треба да се смени и кај граѓаните, еве, да прифатат промени. Еве, Еди Рама укажа на тоа дека економијата е поважна од историјата и недоразбирањето на Балканот, и кажа нешто од редовите на тоа дека треба да се биде далтонист, односно да се гледаат само боите на знамето на Европската Унија, што значи дека особено за нас, за Србија и за Косово, овој процес ќе значи и коренити промени во нашиот социум. Добар ден за наредниот гледач. Добар ден, почитувана. Добар ден. Биме од Скопје. Јас ви благодарам и сум вака расположен што ве гледам,
Ама ќе имам една молба, ако ќе заврши мојот коментар, немој да ми се заблагодарувате како на секој гледач, затоа што мојата логика, знаете, е на некој плафон, на некој ниско ниво, па да не треснам некоја глупост, а да ми се заблагодарите. Па ќе го кажам следново. Видете, јас сум пресрекен што ова денес се одржа кај нас, овој самит, овој собет, така. Еве зошто? Ако се сеќавате и вие, додуше не работевте во оваа институција, тоа некако почна страмежливо на иницијатива на почитуваниот Вучич и Захар. Така беше. Е сега, зошто ми е зборот? Некако почна страмежливо, а сега гледајте како некои најавени кандидати, па посматрачи, а веќе еве тука е Црна Гора, еве веќе тука е Косово, еве веќе е Босна и Херцеговина. Значи, има резултат. Што посекуваат и они да бидат во ова наша балканска заедница. Друго, соработка. Поготово со сосед, тоа е богатство. Дали не разбират? Добро кажа почитуваниот Рама. Дајте да оставим историјата, дајте да гледаме и нивната, дајте да гледаме и нивната на младите генерали. Тоа го посакуваме. Ама, оние што имаат плитка логика со плитко размислување, за жал, не размислуваат. Така и сега, што да правиме? Јас сум оптимист. Дека, се тоа што е запишено, ако се почитува, ако се почитуваме како комши и зрели соседи, ќе иде работата напредно. Јас сепак ви се заблагодарам за вашиот споделен став, доколку сте забележале тоа, не го правам паушално после секој гледач, бидејќи ние не се заблагодаруваме за гледачите што се вклучиле во емисијата, туку се заблагодаруваме на тие што некако придонеле кон ова конструктивна дискусија, бидејќи секој има свој автентичен став што може да го сподели со нас, но сепак доколку придонеле до тоа некаде да се движи нашата дискусија, тоа мислам дека заслужува благодарност. Добар ден за наредниот гледач. Ало, добар ден. Повелете. Ти кажам прво, не знаев дека Ванја била уште жива. Така дови впечаток после јавување на некои си дотични европски граѓани со европски пасоши кои спијат по бугарски камиони. Сега друго да кажам, што за мене што значи новиот пристап? Работа. Што значи тоа? Ако сакате пари, ќе мора да ги испорачате. И због тисање на Европската Унија само со нашите барања и критики, а не испорачување на резултати. Е, сега, ако сакате пари, резултати. И сега за жал, пазете, повторно не нас, македонците, некој друг ни е крив. Зошто Косово и Албанија оделе напред во економскиот напредок, а ние сме стагнирале. Па кој ни брани да не работиме? Што испорачам на ние до сегот по бараното? Босна затвора приватни факултети, ние обдека викаме, абе се купуваат дипломи на факултетиве, резултат? Акција нема. Босна затвора суди и адвокати, Косово затвора суди и политичари, ние викаме судиите корумпирани. Резултат? Акција нема. Што друго да испорачуваме? Ние сме, Косово покажува сигнали на држава, значи се средува, ние сме покажуваме сигнали на Битпазар. Се пазариме. Дали ќе удриме ваму да сработиме нешто, дали овој ќе го затвориме, дали овде како ќе удриме акција, ние се пазариме. И па како сакаме да не трапи некој бе уште више? До кога нас сите ники ни бидат криви? Пазете, до кога нас сите ки ни бидат криви? Еве, погледнете, тие новинариве. Живе рекетари станава. Тоа што треба да го знае народот да го кријат, част одредени, ама част одредени мислите дека они се знаат, а и после тоа само го билнаат народот. Не ја кажуваат вистината. Ние патиме од загледање на вистината. Кога ќе ја прогледаме вистината, тогаш ќе ја сватиме реалноста. Затоа ние... Така е, Обран кажа дека треба да се заврши практичната работа, односно дека еве буквално треба да се фатиме за работа и да носиме резултати. Но еве како што изјави Ковачевски, овој инструмент за нас е момент на пробив. Што кај нас треба радикално да се промени независно од политичката партија на власт за да се пробиеме во ЕУ?
И секако, еве, да го поврземе неговиот коментар со тој на Рама, сепак како да се остави политиканството и различностите настрана, тоа е сепак на некој начин белек на балканската политика и еве одедна што не треба да доминира, односно треба да се фокусираме исклучително на економската придобивка. Но пред да продолжиме со наредниот гледач, еве би сакала да напоменам, бидејќи неколку гледачи веќе коментира за гледачот што ни се јави, што сподели дека има европско државјанство, тој не сподели со нас какво државјанство има, ниту пак што работи, така што мислам дека е редно да го оставиме тој гледач на мира и да се фокусираме на темата. Добар ден за наредниот гледач. Добар ден. Да, повелете. Јас мислам за Европската Унија, за да не примат, треба училишта, здрави, болници, понатаму фабрики, значи, поголеми плати, поќе работници, поќе работна сила на Македонија, после подобри фабрики, подобри социјали, социјално загрозените, после болници, болниците да се средат, улиците, за се многу убоко на Европската Унија. Јас, моите сите заминаја, сите мои роднини заминаја во Шведска, во Германија, во Австралија. Јас сам останав тука. На татко ми брат, 60 години, може 80 години е во Австралија. Еве, мој роднина го поздравувам, Перо, во Ньюкасл, ојде, во Ньюкасл. Па оттаму ми праќат големи информации кога треба да се среди Македонија, сите се тие македонци, да се средат фабриките, улиците, домовите, да биде чисто дома, после училиштата, фабриките, реакторите, овие, поќе централи, дима за струја, дима поќе фабрики, поќе овозможување за работа за млади лица, работа за млади лица понатаму, да имаме добар стандард, добра економија, добри економисти, добра влада, добар председател, да бидеме добри. Јас сум добар човек по природа и не сум околу лошото, немам ништо лошо, немам направил ништо лошо во живото. И сакам да речам да биде по-добра Македонија, по-стабилна и по-чврста. И да не даваме на Бугарија, Грција, таму непријател, непријателите да не газат, да не понижуваат, да бидеме цврсти, јак јас. Благодарам за вашето јавување. Со овој процес на интеграција треба и ние како регион повеќе да наликуваме на европските држави, еве како што вие кажавте, што тоа значи, од чисти улици до чист воздух, до производство, сето тоа е нешто што европските држави го имаат развиено, па еве и овие планови за раст се токму во таа насока како и ние да добиеме таков стандард, бидејќи како може да се зборува за слободно движење на стоки низ Западен Балкан, ако нели ништо не се произведува. И тоа што се зборуваше за БДП-то по глава на жител, споредено со европскиот стандард и кај нас треба да се удвои, а како тоа да се направи, нели токму немаме нешто производство, како може да се зголеми куповната моќ на граѓаните, ако не преку еве ваква економска конвергенција, за која што би требале да добиеме и совети од Европа, но и финансиска помош. Но и зборуваме за тоа како да се имплементираат тие реформи, што кај нас треба брзо и радикално да се промени за веќе да наликуваме на европска држава. Добар ден за наредниот гледач. Добар ден за наредниот гледач. На линија сум, нели? Да, на линија сте, повелете. Ала вам, вака сега. Јас би сакал да... Ако може малку погласно да зборувате? Да, јас би сакал да го внесам мојот став во врска со темата. Вака сега, јас сум човек кој имам живено и студирано надвор од земјата во ЕУ земја и од таа земја сум овој државјанин веќе 30 години. Таму имаат закони. Е, имаат закони таму. Тие закони треба да дојдат тука кај нас во Македонија, ќе дојдат.
пошто многу мина луѓе и колеги, професори, мислеја дека никогаш нема да доаѓа во Македонија. Значи, тај затворен менталитет балкански, или не сака тие луѓе, или не сака да влеземе во Европа, или не знаем зашто велеле така. И сега кога сме веќе во патот кон ЕУ, треба само судството да се стави како треба да работи. Пошто со години јас ја покупим и пратим писма на институциите каде имам проблеми, се когаш веќе 15 години би ги чувам тие повратници, и знаеш дека еден ден мора да дојде правдата како треба во Европа, како што не. И јас како ЕУ државјанин сум патим тука многу да пишувам романи, ама документација имам све, докази имам све. Кога ќе дојде еден ден, мора некој да одговара. Тоа е политиката. Кога политиката се мешува во здравство, во... Благодарам за вашето јавување. Така е, законите и нивното почитување се основата за било какви реформи, но и тоа што дека на состанокот присуствува представници на навистина важни организации, укажува на тоа дека, препоставуваме дека тие веќе имаат конкретни механизми кои ќе ги предложат за овие реформи, секако и тука зборуваме не само за економските, за социјалните, за состојбата на правосудството, но еве би сакал да ги наборам тие организации, бидејќи тие не пристигнале во Македонија туку така, односно присуствувале со цел да дадат свој удел во овој план за раст и да предложат еве конкретен пристап кон тоа, за тоа што очекуваат од Западен Балкан. Тука го имаме ЦЕФТА, го имаме USAID, Центарот за Европа, Атлантскиот совет, Европската инвестициска банка, Европската банка за обнова и развој, Светската банка. Сепак со такви представници мислам дека веќе очекуваме и конкретни решенија, како на пример еве тоа што се зборува дека ќе се назначуваат одговорни лица и секако ќе се бара одговорност и резултати именно од тоа одговорно лице, што е веќе и некаков конкретен механизам за поголема транспарентност. Добар ден за наредниот гледач. Добар ден за наредниот гледач. Ако може да го намалите тонот на телевизорот. Добар ден. Повелете. Заслушавме закон. Видете, јас сум бил во Европската Унија, таму има закони, тие се такви какви што се, и сите ги почитувам, што е нормално. Нашите сограѓани, да речем, македонци или балканци, кога ќе одат таму, ги почитуваат исто добро. Мора. Казните се ригорозни и милост нема. Па ќе дојдат тука, нашите иселеници или ние самите, не ги почитуваме. Зошто? Тоа е прашање. Менталитет или не знам. Тоа е... Меѓутоа, кога ќе пуштиме медиумите, одредени медиуми, не можам да кажам за сите, па она е црна хроника. Значи, тоа стварно во светот го нема никак. Па толку црни работи се стемнуват, па толку... Говор на омраза, толку она не сватливо е за еден обичен човек. Друго, сакам да кажам, нашите иселеници кои се таму некаде, не се равноправни граѓани на било која држава која е во која се. Сум бил во неколку и тоа можем да го потврдам, можат и други. Креатори на ова, што ни се случува на Балкану, биле во минатото Европска Унија, исто и сега. Проблемот не е кај ни да ние Македонија били членка или почне преговор. Проблемот е што никому одговара нешто. За жал во Украина е војна, што не е добро во никој случај, може утре да стане членка на Европската Унија.
А ние треба да се менуваме имена, презимена, да се докажуваме, че за жал е благодарен. Благодарам и за вас за явувањето. Интересна забелешка. Така, значи, ние имаме потенцијал да ги почитуваме законите, како и секој друг граѓанин на Европската Унија, бидејќи сепак постои последици за непочитување. Еве, кај нас, додека постои таа култура на неказнивост, ке има и луѓе што ќе го искористат тоа и ќе ги прекршат законите. Но сепак за тоа и се зборува, за посилно правосудство, за намалување на таа култура на неказнивост, бидејќи очигледно само така може и да се минимизира тоа што го гледаме во нашето општество и од страна на граѓаните и од страна на политичарите. Добар ден за наредниот гледач. Добар ден, Афродита. Добар ден, повелете. Слушај, мислам моје мислење. 25 години сум наслушан од тие нашатари што идат овде во Македонија. 25 години. Направете ова, направете она, направете ова, направете она. Ништо од сето тоа. Па сега појачање добивни од Америка. А ве него појче го интересира за Косово и за албанската популација. Не и тој за Македонија. Тие Македонија ја растурија уште кој не призна американците под уставно име. 140 земји не призна. Што има да чекаме од ним? Ние сме продадени во прво, како да речам, однатре сме продадени од две големи партии, кои надпешно не продадоја на други партии. Што има сега да се занимаваме? Бидете го денешниот настап на господино премиер. Ако тој е домаќин, нека ми кажи, зашто во кое својство и вашите телевизии кажуват, беше Али Ахмети. Па нека се тргнеше премиеро, нека си е води државата како што е води 7 години, да речиме, Али Ахмети. Што не му е јасно на овој народ уште? Ние уште во Вијорен славевме Европска Унија. Ние во Букурешт, кога го изгубивме последното нешто кај што бевме близко, гледајте што пре Европска Унија. Го вади Орбан на кафе и гласа за Украина, шо Украина и не знам другата која беше држава, и шо постигнаја тие. Па он мада да биде при мене. Дајте ве, молам, и сега дојсле овдеки, ќе ви дајме на 1-2-3, а таму Европска Унија во Украина испра милиарди. Што значи ова? Прост народ македонски. Не гледа пред очите не две. Благодарам за вашето јавување, иако како народ не сме прости, само ни треба поголема волја за реформи. Ви благодарам што бевте со нас во оваа емисија. Се гледаме утре, а вие останете со програмата на телевизија 24.